90 граѓани денеска ја примиле четвртата бустер доза на вакцина против COVID-19 во поликлиниката Јане Сандански. Јосиф Доневски ја прими бустер дозата. Тој верува дека предходните три дози и почитувањето на мерките го заштитили и досега не се заразил со COVID. Цел свет тука е така и јас сум така. Јас верувам многу на медицината, имам 4 операции за една година 85-та. Слепо трево, жучка, чир, кило. Све таму опремено. Од поликлиниката Јане Сандански вела дека се уште е голем интересот за бустер дозите. За прва доза скоро и да нема интерес. 4 месеци од примањето на третата вакцина може да се прими четвртата доза. Граѓаните се вакцинираат со Pfizer и со лична карта без закажување. Може да дојдат секој ден од 7:30 часот до 14 часот. Она што е важно, четвртата доза треба да ја примаат луѓето кои имаат хронични заболувања и луѓето над 60 годишна старост. Оние кои прележале а се вакцинирани може да ја примаат и бустер дозата, без разлика дали е трета или четврта доза. Може да примаат и четврта доза, меѓутоа потребно е да помине некој период, да заздрави организмот, да се подобри имунитетот, па после тоа минимум да помине еден месец од прележување на COVID. Препораката од Комисијата за имунизација е што побрзо да ја примаат четвртата доза сите оние пациенти кои се на имуносупресивна терапија, онколошки пациенти, имунокомпрометирани, пациенти на диализа, сите оние кои имаат ризик, зголемен ризик на работа, кои доаѓаат почесто со пациенти заразени од COVID-19. Во Скопје вакцинацијата е на три места. Во поликлиниките Јане Сандански и Чаир, од 7:30 до 14 часот, а во поликлиниката Букурешт од 14 часот до 19.